Што ги мачи компаниите во Македонија? Стопанската комора открила 60 проблеми со кои се соочуваат малите и средни предпријатија, а се однесуваат на лошите закони или пак на селективниот однос на царинските службеници. Намалување на глобите и укинување на двојните казни, управување со отпадот, регулирање на практиканството, пробна работа пред пријавување на работникот се само дел од желбите на бизнис секторот. При примере на законот, односно законот за регистрирање на готовински плаќања, во издавање на фискалните каси, кога се регистрира готовинското плаќање, обврска има да се издаде фискална каса. Доколку се утврди прекршок, односно не е издадена ова сметка, не каса, се изрекува парична казна и има забрана на вршење на дејност. Од оваа дополнителна мерка нема интерес, корист, нити државата, ниту пак правниот субјект. За работодавците трошок е задолжителниот систематски преглед за работниците и тие очекуваат тој да биде покриен со здравственото осигурување. Проблем им прави и исплатата на КАП-15. Бизнис заедницата бара данокот на додадена вредност да се плаќа по наплатената, наместо како што е сега по издадена фактура. Компаниите се пожалиле и на односот на царинските службеници, поради што бараат донесување на етички кодекс за нивното работење. Честопати како проблем беше послучуван токму субјективниот непрофесионален однос, не на сите нормално, на дел од царинските службеници. Честопати кажува дека немаат толку проблеми со законите, колку што имаат проблеми со различно толкување на законите и различно однесување од страна на определени царински службеници. Анкетата е спроведена од декември 2016 година до јануари 2017 година. Од вкупно 60 проблеми, 27 се веќе разработени, а за некои имаат иницијативи и за измени на законите.